како Младите мора да се насочуваат при изборот на високо образование. Наместо слепо држење кон афинитетите, мора да се анализираат и знаат и потребите на пазарот на труд. Водејќи се според ова, компанијата Мак Прогрес втора година по ред организира отворен ден за виничките матуранти. Да им на некој начин дадеме сугестија дека струките како што се електромашинската, струката како прехранбена технологија, струката во делот на маркетинг или во комерцијално работење, се бараните струки на пазарот на труд и дека можат слободно да се запишат и дека ќе имат можност и да остварат практична работа, а ќе имат можност и за солидно вработување во компанијата. Токму споменатите струки се едни од поплатените во компанијата, а воедно се и едни од најбараните квалификувани кадри на пазарот на труд. Доколку идните матуранти се одлучат за студирање на една од овие струки, Мак Прогрес им нуди поддршка во повеќе делови. Освен професионалното насочување, ги информиравме идните матуранти дека Мак Прогрес како компанија нуди можности за стипендирање на идните студенти преку фондацијата Свет Крст, Општинската фондација Свет Крст, во која Мак Прогрес е еден од поголемите донатори. А освен тоа, на идните студенти им нудиме можности за практична работа во повеќе сегменти на нашето работење. Освен на високообразованите, Мак Прогрес денес им понуди трајно вработување и на оние кои своето образование не планираа да го продолжат. Колкав ќе биде интересот за споменатите струки ќе се знае при запишувањето во наредната академска година. За жал, напорите да се врати прехранбената струка во Виничката гимназија годинава беа залудни, зашто интерес воопшто немаше.